Сега ќе ти кажам, знаеш, свесен ли си ти дека целиот секс во македонскиот фолклор се состои само од два стиха? Од два стиха, хардкор. Еве, за сите ќе испеам сега. Коленичев јас пред него и со солзи на очите. Од шо и солза, точно Господ знае, бе. Не знам се, не навлагам. Еј, пошто многу сексуално почнавме, да завршиме. Добро, бе, на што личиме кога молиме жени за секс, ова мажи, бе? На што личиме, бе? А, не, па стварно, бе. Па добро, бе, ова малово ромче што ви бара 5 денари на улица, слатко мало, па он има повише достоинство него ти кој бараш на жена ти секс, бе. Па да, бе, он е баре конкретен, разбираш, он е конкретен, има достоинство, тоа ги ти вика: „Чичко, дај 5 динара.“ „Неам.“ „Еј, каков педер си.“ И си оди. Си оди. Да, со си оди. А ти стоиш, тука си, чекаш, молиш. Малце, ма, се, чекај, види сега, малце. Жена, комплицирано суштество, не за малце ништо не значи. Треба да и разграничиш што е тоа малце. И ома и разграничуваш тука. Се треба види дали малце као временски малце или малце као малце. И ома и разграничуваш тука. И викаш: „Малче, те молам, само 2 минути да го ставам и толку, три преку сила и готово.“